10 локални мрежи од Македонија и Србија за поддршка на политики и услуги на мигрантите одржаа регионална средба во Белград. Представниците на овие мрежи дискутираа за потребата од мониторинг на политиките и услугите на локално ниво. Во Македонија се однесува на Скопје, Куманово и Гевгелија, а во Србија во Прешево, Врање, Белград, Шид, Суботица и Сремска Митровица. Членовите на мрежите се представници на институции, центри за социјална работа, образовни центри, агенции за вработување и здруженија на граѓани. Во Македонија и Србија важно е да разбереме дека институциите меѓу себе потребно е да соработуваат, бидејќи има мал број лица кои побарале азил, а на истите треба правните регулативи да им се овозможат за да имаме нивна квалитетна интеграција. Ние на средбата се договоривме дека ќе ја следиме состојбата на локално ниво и ќе бидеме коректор на институциите за да се подобри политиката за соживот во градовите, велат од Сдруженијето на правници на Република Македонија. Во соопштението се истакнува дека во Србија има 3500 мигранти, додека пак во Македонија има околу 40 мигранти, распоредени во општините Скопје, Куманово и Гевгелија. Во тек се спроведува истражување на состојбата на мигрантите во Македонија и Србија, со особен осврт на жените и децата мигранти, кое ќе биде презентирано до крајот на годината. Проектот создаваме заедно мониторинг за застапување на заедницата. Е дизајниран врз основа на консултации во клучни засегнати страни во овој процес на миграција и имплементиран од Фондацијата Конрад Аденауер, Сдруженијето на правници на Република Македонија и Сдруженијето Атина од Србија со финансиска поддршка од Европската Унија.